Поради гостувањето на Штипска Брегалница на Ренова и одложеното првенствено коло во женската фудбалска лига, Кочани го очекува сиромашен спортски викенд. Единствено екипата на Осогово ќе издржи на градскиот стадион Никола Мантов во првенствен натпревар против Малешо Берово. Осоговци се во серија победи која посакуваат да ја продолжат и во недела, па затоа ја повикуваат публиката да го даде својот придонес за освојување на трите бода. Одложувањето на колото во првата фудбалска лига за жени е добредојдено за екипата на ЖФК Кочани, која се подготвува за дуел против актуелниот шампион Драгон, бидејќи тренерскиот тандем Јовановски Андонов ќе има доволно време за воигрување на новиот подмоден состав за што поуспешно да се спротивстават на Скопјанки.